Со посебно задоволство ја информираме пошироката јавност во Република Македонија, подписниците, на изјавите за доброволно зачленување на во Партијата за демократски просперитет, членовите на ПДП и симпатизерите на истата, дека во пресред на 24-та годишнија на основање на Партијата за демократски просперитет, Основниот суд во Тетово, со одлука РПП број 1/14, на 28 февруари 2014 година, ја регистрира Партијата за демократски просперитет, ПДП, во судскиот регистар за политички партии. Во повод овој настан, Партијата за демократски просперитет го повикува своето членство и симпатизерите, младината, учениците и студентите, работниците, бизнисмените, интелектуалците од сите профили, да масовно се приклучуваат кон ова единствена политичка опција –